Ексклузив не би бил ексклузив ако во него ги немаме најсочните пикантерии од приватниот живот на јавните личности. Досега сме докажале многу пати дека токму во ексклузив биле разоткриени многу љубовни врски, афери, раскинувања, смирувања и што ли уште не. Па така и во денешното издание ќе разоткриеме уште една љубовна врска, но овој пат главните улоги ги толкуваат двајца познати македонски фудбалери. Чуварот на мрежата на ФК Шкендија, Дино Захов, е во тајна љубовна врска со поранешната супруга на неговиот колега, фудбалерот на ФК Работнички Блажи Илиоски. Станува збор за преубавата Ивана Чурковска струга, која пред неколку години се омажи за Илиоски, но за многу кратко време парот се разведе. А пак Дино Захов, како што знаете, беше во долгогодишна љубовна врска со поранешната ракометарка на ЖРК Вардар, Јованка Радичевич, но по нејзиното заминување од клубот, така заврши и нивната голема љубов. Извори блиски на ексклузив, вела дека Дино и Ивана се познавале многу одамна, меѓутоа, немале некоја посебна комуникација, се до моментот кога двајцата се сретнале во едно познато скопско кафуле. Оттаму започнало се. Дино веднаш и го земал телефонскиот број, меѓутоа му требало време да ја убеди Ивана да излезат на вечера. Мислам дека на Дино многу одамна му се допаѓаше Ивана, меѓутоа како што знаете тој беше во врска со Радичевиќ, а таа со Блаже. По раскинувањето со Јованка Дино не губеше многу време и за кратко време стапи во контакт со неа. Деталите што се случувало после тоа навистина не ги знам, а и да ги знам не би сакал да ги кажам. Ни изјави близок пријател на Дино, кој од разбирливи причини сакаше да остане анонимен. Дино и Ивана ретко може да ги видите заедно по градските кафулиња и ресторани, а кога веќе мораат, тоа го прават секогаш во друштво на нивни пријатели. Новопечениот пар заедно се појави на промоцијата на најновата песна на момците од Next Time «Нешто ќе те питам, бабо». Се разбира, и таму двајцата дојдоа во друштво на нивни пријатели. Нивните блиски велат дека тие се во голема љубов, а особено Дино, кого никогаш претходно го немаат видено толку среќен и заљубен. А како и да не биде среќен, кога веруваме дека и вие ќе се согласите, дека покрај него ја има една од најубавите македонки. Ексклузив, наскоро ќе ви открие и повеќе детали за овој пар.